Можноста студентите и учениците денеска да присуствуваат на отворениот ден на Универзитетот Гоце Делчев Штип создаде бројни предности за нив. Како што велат и тие за медиумите, денешниот настан е од голема важност. За студентите е можност тие да комуницираат со професори и академии со цел подобра реализација во државата, а за средношколците пак можност да го одберат најдобриот факултет и да го продолжат безгрижено своето образование. Па, планирам, да, ама не во Штип. Би требало Скопје, Војна академија. Така ми се нешто плановите, па после натаму ќе видиме. Овој настан го гледам како одлична шанса за сите средношколци кои се четврта година за да го продолжат своето образование и одлична шанса да се запознаат со можностите кои ги нудат факултетите на УГД и покрај сите компании кои се спонзори за да ја покажат праксата која ја имаат. Па некои се мислат да одат во странство, а некои сакат да ги искористат можностите кои ги нудат тука. Јас посебно мислам дека може и тука да се просперира доколку се има амбиција и се залагаме за образованието. Како студент, ова за мене значи една голема можност за комуникација, дали со професори или други претставници на факултетите, воедно разговор со академиите кои моментално се присутни овде, но и со реалниот сектор. И ова може да биде една основа за реализација на нашите понатамошни цели. Вакви настани можат да не мотивираат за такво нешто, но во оваа насока би сакал да го пофалам нашиот универзитет, кој што прави сѐ за да ни овозможи пракса овде и да ни отвори позиции кои што ќе бидат наши идни места за работа. Секако се надеваме сите. Моментално јас сум во пета година, секако дека размислувам на својата иднина и би сакал секако дека во јавниот сектор да работам, но и во приватни клиники, зошто да не. Средношколците велат дека иднина има и во Македонија. Информира дека доколку има посветеност и работа, и овде може да се успее. Па треба повеќе посветеност околу учењето, не само до тоа, и до нас, до сите нас, што бегаме по странство. Мада има и тука иднина за сите. Сепак секој колку се труди, колку вложува во тоа, може да остане тука. Иначе за секого има. Па висока плата секако треба, заради можностите да се огледаме тука како што е, се одвива. Повеќе би било околу платата и можностите кои ни нуде одредена компанија или фирма. Инаку настанот се одржува втора година поред, а целта на истиот е средношколците да се запознаат со услугите на Универзитетот Гоце Делчев Штип, а студентите да ја најдат соодветната професионална работа.